За развој на Североисточниот планински регион со денешниот ден ја започнува серијата на работилници со кои ќе вродат со плод изработка на нова петгодишна програма за развој на Североисточниот планински регион. Денеска стартуваме со работа на областите транспорт, инфраструктура, економски развој и инвестиции и развој на селото и руралниот развој и напредокот во земјоделието. Како што споменав, тоа е наша законска обврска. Имено Центарот за развој на Североисточниот планински регион постои веќе 5 години, навлеговме во шестата и во овој период ги сумираме резултатите од досегашното работење и начинот на имплементација на нашата програма. Започнавме со евалуација на досегашната програма, во што значаен придонос дадоа сите наши соработници. Денеска се присутни претставници на локалните самоуправи од целиот регион. За оние кои што не знаат, Североисточниот планински регион го сочинуваат општините Куманово, Липково, Старо Нагоричане, Ранковце, Кратово и Крива Паланка. Освен вработените во општинските администрации, тука имаме и активни и засегнати страни од областа на невладиниот и бизнис сектор. На дневен ред ни се преостанати четири области, имено ќе се обидеме да ги мапираме целите, приоритетите и мерките во областа на образованието, социјалната политика, културата и развитокот на туризмот. Реков, овие две работилници се првите од серијата, ги работиме со помош на Германската развојна фондација, програмата за рамномерен регионален развој, а се надеваме во текот на наредниве неколку месеци дека ќе изработиме квалитетен, солиден и реален документ кој ќе ги покаже правците за понатамошно делување и работење. Имено ќе мапираме кои се областите во кои треба да вложиме поголем напор. Веројатно знаете дека Североисточниот планински регион, за жал, е најнеразвиен во Републикава, но затоа пак по методологијата на Законот за рамномерен регионален развој добиваме најмногу средства од националните извори. Тие, се разбира, не се доволни за да го подигнеме степенот на развитокот, затоа аплицираме и на транснационални програми, на ИПА програмите и досега можеме да се пофалиме со успешни проекти во програмите за прекогранична соработка, со успешна соработка со Република Бугарија во областа Кюстендил, во општината Дупница, и исто така успешна соработка со Центарот за развој на регионот Литија во Република Словенија.